Разрешена судика од Велес заедно со брачна двојка, газди на ланец аптеки во градот, успеале преку судска постапка и фалсификат документи да ја одземат дуќана фирма од Скопје и да си го внесат деловниот простор како нивни во катастар. Наташа Мишева заработи обвинение од кавадаречкото обвинителство поради тоа што издала правосилна извршна присуда која била спроведена во катастарот, иако за одлуката имало жалба во апелациониот суд Скопје и пресудата била преиначена. Според скопска апелација, дуќен од него добиле газдите на аптеки бидејќи бил незаконски впишан во катастар. Мишева, изигрувајќи го акми системот, им го дала на рака решението што го добила и брачната двојка аптекари си извадиле имотен лист. Разрешената судика заедно со сопружниците се товарат за фалсификување службена исправа и за употреба на исправа со невистинита содржина. Иако пресудата не била правосилна и извршна, а тужените навреме изјавиле жалби, судиката потикната со умисла од сообвинетите ја заверила со службен печат за правосилност и извршност, со што свесно внела невистинит податок во службената исправа. Ваквата службена исправа со невистинита содржина таа ја дала на рака на управителката на правното лице, наместо преку судска достава. Згоре на се, судиката со посебно решение ја задолжила фирмата од Скопје која што го изгубила дуќанот да ги плати и судските трошоци во износ од околу 18.000 евра, третирајќи ја својата присуда како правосилна извршна. Газдите на аптеки, освен што со решението на судиката си завршиле работа и си го присвоиле дуќанот, туку и преку извршител си ги наплатиле судските трошоци. Со лажно прикажување факти од судските постапки, тие нанале значителна имотна штета на спротивната страна, а за себе прибавиле значителна имотна корист. Паричните трошоци за постапката ги наплатиле преку извршител. Имено Наташа Мишева при крајот на 2022 судскиот совет ја разреши поради нејзиното постапување во овој случај. Тогаш во јавноста не излегоа детали во кој предмет Мишева судела незаконски.